Почитувани, животот кој го ветуваше СДСМ и Зоран Заев на свој грб најлошо го почувствуваа земјоделците. Со недели трае агонијата на производителите на пиперки од Пелопонескиот регион, кои не може да обезбедат откуп на над 1000 тони пипер од сортата Куртовска капија. А министерот за земјоделие и целокупната влада мува не ги лази. Селективно се откупувале пиперките по партиска линија, но и на нив им се нудат откупни цени од 3 до 5 денари, сума која што не може ниту вложеното да им го врати. Само за споредба, ланската година цената изнесуваше 8 до 10 денари по килограм. Затоа денес на земјоделците им е поисплатливо да ги фрлат отколку да добиваат навредлива сума на пари. Да биде уште поскандалозно, една од фирмите што вршат откуп е фирмата Трго Продукт на кланот Заеви, кој на секој можен начин ги девалвира земјоделците од Пелопонескиот крај. Еве го најдобриот показател за нивната негрижа за потребите и стандардот на граѓаните. Ова е лажното душегрижништво на СДС. За жал, пак се вратија времињата на транзицијата, кога земјоделците беа маргинализирана категорија, кога никој не им го вреднуваше трудот и кога постоеше неизвесност секоја нова сезона. Повикуваме владата веднаш да интервенира, да изврши контрола на откупувачите и на итна седница да предвиди дополнителна парична помош по единица површина. На овој начин, владата на СДС ќе покаже вистинска грижа и одговорност за земјоделците, во спротивно, земјоделството во државата ќе тоне, а фирми како Трго Продукт ќе остваруваат екстра профити на судбината на илјадници земјоделски семејства во државата. Ви благодарам.